Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Што очекувате по членство во Европската Унија да се промени? Кои европски вредности мислите дека ќе доаѓат? Европски вредности. Знаеме, демократија, отворени граници и така натака. Јас искрено мислам дека сум спремен, значи, зборувам јазик и така натака. Разбирате, значи сум, за другите не знам. Нас како народ малку ни треба, за да сакаме, ако сакаме, може. Некои земји порано што ги примија, како Романија, Бугарија, не беа спремни, ама се донесе со политичка одлука. Македонија исполнето има доста услови и е спремна за почеток на преговори. Што очекувате да се промени откако ќе станеме членка на Европска Унија? Сите очекуваме владеење на правото, обединета Европа, како што се Соединетите Американски Држави, кај што ќе нема граници, ни некој како се викал, националност, етничка припадност. Значи, тоа е замислата, целта. Да бидиме јака, значи, во рамките на една голема Европска Унија. И тоа е целта. Сега, кога ќе не примет, од нас зависи. Значи, прво треба овде да ги средиме сите, значи, услови што се барат, владеење на правото, инфраструктура и така натака, системските промени да се направат и брзо ќе не примет. Од нас зависи, значи, со новите измени. Што е тоа што ќе го добиеме доколку станеме земја членка на Европската Унија? Тоа ќе биде убаво за сите нас, за граѓаните на Македонија, сите што викаме народности. Порано, јас сум постар од вас, вака, и ние бевме братство единство, многу блиски бевме еден со друг. Тоа ни фали само да, мислам, према мене, не фали за да се доближиме, тогаш би било добро за сите. Не знам јас, зависи од нас. Од политичарите, од нас зависи. Ја ќе биде подобро. Ако седиме вака скрстени раце, нема да биде подобро. Ако работиме чесно, да не крадиме, да не крадиме, тоа ќе биде подобро. Ако крадиме, што ќе ни фаќа Европа? Нема што ќе ни. Европа не ти дава на готово. Треба да работиш. Не ти дава никој на готово. И да си чесен во работата. Тоа е. Што е тоа што ќе го придобиеме ако станеме земја членка во Европската Унија? Па најважно е членка со нив и сето стопанство се врзува со нив. Значи, ние и сега работиме, да речеме, меѓутоа, кога ќе бидеме членка, пообврзителни ќе е, на пример, на Германија, Франција, Белгија, кој било, за да има некои работи да, наместо да ти понуди на некој друг пазар, да прифати од членка, што е и нормално. Тоа ќе придонесе многу во развојот, во стандардот. Ние немаме да станеме во рок од 2, 3 години, 5 години Германија, ама побрзо ќе одиме напред. Значи, најважно е стандардот ќе ни се поправи. Баш кај што демократијата, односите, ова говор на омраза, новинарите, кои ќе го знаете таму, да, ќе се откачи, веројатно. Ќе му е страмно човек да напише такво нешто или да го рече. И сите удобства. Отварање на граници, конкретно сега со пандемијата е друга ситуација, тоа ќе помине. Така да сите тие придобивки се многу големи. Ние, јас како држава рачунам сме понапред од некои што се и влезени, оти сме, да речем, како поцивилизирани од некои соседи. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.